добре дојдовте во најновото издание на Урбано. Овој пат емисијата ја посветуваме на кулинарството. Ке видите како најдобрите македонски традиционални специјалитети се промовираат во Унгарија. Во ова издание на Урбано ќе гледате. Македонка во срцето на Унгарија ја чува традицијата на македонската кујна. Разговараме со Маргарита Радош, авторка на блогот Маргарита Фуд. За совршен десерт не е доволно само да има добар вкус. Добрите кулинари велат, храната се конзумира и со очи. Чоколадото е најдобриот пријател на тортите и колачите. Останете со Урбано на Тира телевизија. Маргарита Радош, македонка која веќе 15 години живее и работи во Будимпешта. Оттаму таа ја шири својата кулинарска приказна со акцент на македонската традиционална храна. Овој пат во Урбано на телевизија Тера. Разговараме со Маргарита Радош, македонка која што во срцето на Будимпешта ја чува тајната на македонската храна. Маргарита, добре дојде во Урбано на телевизија Тера. Добро ве најдов. Многу ми е драго што ми дојдовте дома. Во овие услови каде што се границите затворени, каде што никој една година не може да ми дојде, е да ви кажам, ми го направивте денот убав. Повелете. Маргарита, ти благодарам што ја прифати поканата. Еве овие услови создадоа еден поинаков начин на работа, па можеби со луѓето кои што се надвор од нашиот град и од нашата држава, можеме повеќе да се дружиме на овој начин. Јас најдов на твојот блог и така дојдов до идеја да те поканам во оваа емисија, но и да те запознаам. Бидејќи едноставно твојот блог Маргарита Фуд зрачи една неописива енергија каде што се откриваат нели тајните на македонската храна, но ти тоа знаеш да го направиш на еден мощно умешен начин и истовремено и нас да не поведеш на различни дестинации ширум светот, каде што на еден виртуелен начин можеме да пиеме кафе заедно со тебе во рубриката на кафе со Маргарита. Кажи ми на почеток како дојде идејата за блогот Маргарита Фуд. Како е во ништо во животот што не се случува без причина, ниту преку ноќ. Значи јас сум за она успехот преку ноќ не е успех. Проектот за блогот трае веќе 2 години. Интензивно секојдневно, значи тоа што морам да го направам за моето семејство и да готвам. Но, па да кажам, пред година и пол најдов голем интерес кај луѓето во начинот на презентацијата на тоа што го подготвам. Значи да сите јадеме, сите готвиме секојдневно, така или онака. Јас се најдов себе си во тој дел на уметноста. Значи да јадам, како што и напишав во мојата About me, за мене, јас сум човек кој што јаде со очи. Значи, многу е важно храната да биде и на око убава. Живеам во Будимпешта 15 години, сакале или не, средината ми влијае по секојдневниот начин на живење. Унгарија последните 3-4 години доживеа ренесанса во гастрономијата. Јас искрено сакам тоа да го пренесам и во нашата Македонија, за да бидеме горди на нашите специјалитети, ама сепак да го пратиме светскиот тренд. Значи, како тоа ќе изгледа? Да биде фенси, модерно, ама тоа да биде од нашите стари, од баби рецепти, да направиме бренд од нашите производи. Тоа ми е идејата, така почнав и тоа го чувствувам, затоа што ние што живееме во странство, другачије реагираме на такви работи, нас не боли, затоа што ние сме една земја која што е прекрасна, со прекрасни луѓе. Јас сакам тоа и другите луѓе во светот и унгарците да го видат и да го доживеат. Не можам да ги донесам во Македонија и да сакам, ама можам барем дома кога ќе ми дојдат, низ храна, низ тоа како им ја представувам мојата земја, да го почувствуваат вкусот и да ја засакаат. Така, тоа ми беше идејата.
Маргарита, ќе се вратиме на твојот блог и идејата која што те инспирираше да го започнеш и да работиш на него, но да проговориме малку повеќе за тебе, за да можат гледачите подобро да те запознаат. Ти веќе 15 години живееш во Будимпешта, таму имаш прекрасно семејство, две прекрасни деца. Се занимаваш со адвокатура. Кажи ми нешто повеќе за твојата работа и колку тоа ти дозволува истовремено сите тие обврски во текот на денот да ги вкомпонираш во една успешна приказна. Јас сум по професија адвокат, имам добро мислам богато професионално искуство од Македонија пред да дојдам во Будимпешта. Од кога ги родив децата, обврските не ми дозволува да можам да се вратам на работа. Дури и Унгарија го поддржува тоа да мајките останат 3 години дома и да си бидат со децата и потоа децата да тргнат во градинка. Јас тој пат малце тешко го доживеав од една жена успешна, професионално реализирана, со штикла, со голем број на обврски, да бидам дома. Дури и луѓето, долг период останав дома, дури луѓето не ми веруваат како може вика ти да не работиш. Кога се живее во еден голем град, Будимпешта е, па да ви кажам, во работен ден 2,5 милиони. Обврски имам милион, малку ти е денот. Се посветив на децата. Многу ми беше важно да го зборуваат македонскиот јазик. Тој е мајчин јазик. Они се билингвал. Со тоа што го воведовме и трет јазик англиски, јас со сопругот зборувам ден-денес дома англиски. Го воведовме и четвртиот јазик, германски. Значи, кирка ми сеја почна да учи и шпански. Не е проблем ако се почне од најрана возраст и тоа е правило да на децата им се обраќам на мојот мајчин јазик. Мислам, немав проблем јас, но они кога цел ден се во градинка, кога се, затоа што унгарскиот јазик е сосема не е тежок, него е различен од секој друг јазик или јазик што го зборуваме ние или не сме го слушале. Ми требаше време децата да се прилагодат со музика, време, едно половина час да се адаптираат и да разговараат со мене. Значи, бев многу концентрирана на децата, со тоа што они Македонија ја доживуваат како родена земја, земјата на нивната мајка, од мали ке одиме на доктор. Докторот ке им зборува на унгарски и они, кажете мене, јас вика мајка ми од Македонија, она не разбира. Со тек на времето јас го совладав унгарскиот јазик, сега го зборувам. Се уште имам професор кој што приватни часови земам. Значи, беше ли тешко да се совлада унгарскиот јазик? Многу тешко и ден денес е тешко. Но јас сум многу социјален тип, многу луѓе ми фалат и не сакам да го поменам животот да бидам странец или на гости. Јас тука живеам, тука живее моето семејство и тоа беше неминовно јас да го зборувам јазикот. Затоа што јас моите навики секојдневни јас ги пренесов тука од едно обично пазарење на пазар. Луѓето овдека се различни, не се толку интровертни или веднаш како кај нас. Им треба време. Јас на пазар зборувам и сопругот се чуди од каде те знаат. Затоа што го купам нешто го мирисам, јас комуницирам со луѓето. И тоа беше морално јас да го научам јазикот. И сега да ви кажам, сега и голема привилегија ми е што го зборувам, затоа што луѓето одма препознаваат дека сум странец и го почитуваат тоа што им го зборувам јазикот и на секој начин се трудат и они да се доближат, се отвараат. Така да се посветив на семејството. Тоа се познава, мислам, и преку децата. Често патуваме, често одиме дома и во Македонија и во други земји. Со тоа што децата кога почнаа малце од малце да бидат независни, посебно керка ми сама да се движи со јавен превоз, да оди во училиште, е тогаш решив, се свртев кон себе си, решив, е сега Маргарита, сега е време да се посветиш на својата професија. Работата што јас сега ја работам, веќе 2 години, јас сонув. Значи да работам пак во регионот на екс Југославија, каде што се осеќам најпријатно,
и каде што го знам менталитетот и разговорите кои што се одвиваат со деловните партнери, многу ми помага што сум баш во тој регион. Работам за консултантска унгарска компанија која што имаме проекти во Србија, Црна Гора, Босна, Македонија, неодамна и Косово и Албанија. За какви проекти станува збор? Тоа се проекти финансирани од донори, најмногу од Европска Унија, од Светска банка, од EBRD, каде што, искрено да ви кажам, сакам да помогнам на нашата земја со едно искуство професионално на Унгарија, од кога се влезени во Европска Унија, значи они веќе тој пат го изоделе, ги имаат искористено на најдобар начин фондовите кои што ги нуди Европска Унија за развојот во различни сектори. Сакам тоа искуство да го пренесам и во нашата земја, во целиот регион, со една професионална консултантска услуга и посредување во реализација на ваков вид на проект. Привилегија е да ви кажам не само работата што ја сакам, него привилегија ми е да патувам. Значи, јас се изборив за тоа да бидам селс, значи да продавам услуга, да продавам едно искуство кој што некој веќе го има стекнато и наоѓам голема, да ви кажам, соработка од страна на нашата земја или на земјите од регионот, кои што не се толку упатени во овој вид на работа, така да се надевам и во иднина ќе имаме голем успех. Како во сето ова успеваш да ја вклопиш твојата идеја за блог за храна? Како стигнуваш? Најмногу идејата... Или можеш да ти каже дека тоа е еден интуитивен вентил, едно твое задоволство? Прво да ви кажам дека тоа ми е обврска. Се уште ми е обврска. Керка ми се, поготово сега во пандемијава, каде што керка ми не оди на училиште. Значи, онлайн учи. Така да, јас се имам поставено да тука имам обврска према семејството. Немам никаква помош. Значи, буквално никаква. Од фамилија на сопругот, кој што татко му живее на 200 км од нас, мајка нема. Од моето семејство кој што е во Скопје, комшики, пријателки, колешки, тоа немам. Значи, таков живот не е како кај нас. И све превземав во свој раце. Навикната сум. Гледам да ги усогласам обврските, ама и да си дозволам време за себе, затоа што јас, ако не сум задоволна и ако не сум срекна, не може да биде ни моето семејство и ни моите деца среќни. Блогот за храна да биде во таква верзија, свесна сум дека децата еден ден ќе си одат. Дали ќе останат во Будимпешта да студираат, дали ќе одат во Австрија, во Германија, во Македонија, не е важно, значи нема да бидат со мене. На ден денес се јавувам на мајка ми да ја прашам за рецепт. Дали тоа е од баба ми, дали од комшиката, дали од некоја колешка, како го правеше тоа, што го правеше. Сакам керка ми, кој ќе го отвори, или син ми, па неговата жена, супругот ми вика, внуците твои ќе бидат горди на тен. Сакам, гледам долгорочно. И тоа ме прави срекна, дека еден ден некој, и мене кој ќе ме нема, кој ќе го отвори, кој ќе ги види сликите, дека тоа некој го направил, дека го направил со љубов, затоа што сликите се мој, не само сликите, тоа е јас што го чувствувам, моето чувство ја го пренесувам на сликата или на презентацијата. Дека децата мој ќе ги прават сите оние работи кои што се израснати со нив. Јас мислам дека тоа е најголемиот успех на еден човек да биде горд и кога нема да бидем тука, да се сеќаваат на нешто убаво, на нешто ете така. На овој начин ти ја чуваш и традицијата на македонската кујна, но ајде малку да проговориме за тој процес на готвење, вклучувајќи го и презентацијскиот момент. Значи ти готвиш, тоа сето го сервираш многу убаво, го декорираш, за тоа прекрасно да изгледа на тие фотографии кои што потоа сакаш да ги представиш на блогот. Како го организираш сето тоа, колку време ти одзема, колку често готвиш? Да ви кажам, јас готвам и македонски и
угарски јадења, и италијански, и шпански, и секакви. Значи, никога сама се чудам од каде ми е таа идеја и инспирација. Значи, најмногу ја имам инспирацијата од моите деца. Значи, јас му го давам на Мартин, се вика син, не му го давам куварот. Му вика, Мартин, одбери мама, утре што да ти направам. И он вака врти, мама вика ова. И за мене, јас го читам тоа, го гледам рецептот, ги купувам работите и го подготвам. Значи, заедно со моите деца ние ја креираме кујната и јадења. Менито. Јас се сеќавам, сам во моје време, кога бев дете, мајка ми исто имав привилегија да живеам со родители кои што многу патува. Мајка ми работеше во авиокомпанија и од мали многу патуваме. Така да, кај нас дома секогаш било нешто што било различно од кај другите. Значи, тоа патување, носењето на спомени, на сувенири, на кујни од странство, јас сум така научена, така живеам. Тоа ми беше муабето, да децата исто го ке патуваат, ај сега нешто италијанско ке јадеме, ај сега нешто ке јадеме мексичко, или ајде нешто сега во Австрија. Сакам и унгарската храна е многу вкусна. Имаме јадења кои што ги еднаш неделно два пати сигурно ги подготвувам, како е гулашот. Употребувам работи кои што се купуваат на пазар. Значи, сакам деликатесни продавници, каде што малце производите се по-квалитетни и по-скапи, али се како премиум производи, ама основните состојки за кујна ги купувам на пазар, сакам да се свежи. И тоа, они ги викаат термелу, тоа значи од производители, кои што од селата носат. Јас викам, јас живам Македонија, иста ке бидам. Ке одам по села, по кокошарници, кај што одгледуваат пилиња, сакам домашно, што домашната храна се разликува од индустријската. По вкус, по боја, по мирис, но јајце, ако се купи од производител, не е исто како во продавница она, јајца. И ако се стават квалитетни состојки, ако е рецептот, први многу ми е важно рецептот. Значи, вика, отворимо на човек во фрижидер да видиш каков човек. Не купувам хемија. Јас во Виена одам како дома. Ние имаме стан близко до Виена. Во, не знам дали сте чуле, тоа е Шопран. Тоа е на сама граница со Австрија. Значи 5 км ми е границата. Јас кога сум во Шопран пазарам во Била и во тие австријски ланци. Значи достапно ми е. Финансиски исто можам да си дозволам. Не сакам хемија. Колку што е подобра амбалажата, значи што изгледа поубаво, попривлечно за око, тоа има повеќе хемија внатре. А сакам природни работи. И затоа моите рецепти се со работи не се недостапни за луѓето. Никогаш не сум ставила во рецепт намерно за да луѓето во Македонија ми кажат па ние го немаме ово. Јас свесна сум што имаме, што немаме. Има работи кои што Унгарија е многу позната по овие гуски патки. Знаете што се јадат, ние го немаме тоа освен пилиња. Мисир кака и нас може да се најде. Е сега, стварно е многу чварки, например, не знам дали сте чуле од патка или од гуска. Тоа се деликатес. Сам сосема се различни од свиња чварките. И, дали таквите рецепти можат да се најдат на твојот блог? Молим, како? Дали и таквите рецепти можат да се најдат на твојот блог? Можат да се, сакам да се најдат и ќе се најдат, затоа што сакам луѓето малце да се, кога се на мојот блог, да патуваат, да ја доживуваат и другата кујна, да дознаваат некои нови работи. Јас многу сакам да луѓето уживаат со мене. И тоа ми имам еден дел во блогот, каде што викам на кафе со Маргарита. Тоа е кафе, но не го живеа твојот блог. Всушност, токму тоа чувство ме поттикна да те поканам еве во оваа емисија. Таа рубрика многу ме заинтересира, беше навистина една убава енергија пренесува и тука беше мојата прва идеја, би сакала Маргарита да ја запознае мојата публика. Јас ви благодарам многу. Јас го направив блогот во многу тежок период. Мене многу ми е жал, ма се надевам дека ова брзо ќе помине. Затоа што во Будимпешта од ноември месец ништо нема отворено.
Значи, ја сега бев скоро во Белград, бев во Скопје, таму е друг живот, друг свет, се работи. Како е сега ритемот во Будимпешта, како живее градот? Тешко живеем. Од една прекрасна Будимпешта, на вистина бајка, се претвори во еден град, во едно сивило. Луѓето се повлекува, нема туристи. Нема, поготово сега е вака убаво времето, па ајде малце, видете, убавината на Будимпешта е тука. Јас живеам многу близко до замокот, кој што пешки ми е 10 минути, не знам дали сте биле. Значи преубава е, панорама имам, да уживам во градот и сега повеќе затоа што нема туристи. Порано ми сметале, сега ми фалат, ми фали живот, на сите им фали. Полициски час е од 8 часот на вечер, не смееме да излеземе и тоа трае. Од ноември месец, 7 часот ги затвараат продавниците. Значи, ми фали да напишам во мојата рубрика едно кафе, има преубави сладкарници, каде што е со еден колач и едно кафе ќе уживаме. После тоа истиот, таа торта ќе ја направам дома. Или, например, многу ми фали. Не знам како да ви објаснам, многу ми фали, затоа што не само мене. Гледате луѓето дека чекаат. Многу ми е жал за поготово тој сектор туризам кој што најмногу го погоди пандемијава. 40% банкротираа од овие угостители. Тоа е огромна бројка. Будимпешта живееше од туризам. Во задните последните 2-3 години тоа беше топ европска дестинација. Мислам, жал ми е за тие луѓе, се надевам дека ќе помине пандемијава, дека сите ќе си го најдат местото, дека повторно ќе доаѓаат туристи и дека ќе уживаат во прекрасната Будимпешта. Маргарита, кои се твоите омилени специјалитети? Што најмногу сакаш да подготвуваш? Да ви кажам искрено, како што сега ви кажам, дека ми е стварно тешко, затоа што не се отворени ни ресторани, не толку дека ми фалат ресторани, па ја одев по ресторани, па секој ден јадев. Вие можете да видите дека дома мене ми е ресторан. Него ми фалат и гостите. Јас сакам и најмногу уживам кога ја припремам масата за гости. Па напишав дали се тоа унгарци, дали се тоа македонци, зависи од видот на гостите и од менито. Каква храна подготвуваш за нив? За унгарците подготвувам македонска храна. Значи нашите тие стартери, мезиња, па нешто обовезно кима месено, па зависи... Како реагираат унгарците на нашите специјалитети? Те водише во угат. Што најмногу им се допаѓа? Па најмногу им се допаѓа начинот на кој што ние јадеме. Значи, ние јадеме полек, ние уживаме, ние мезиме, па тоа е со ракија, па салат, па после вино, па разговараме на маса. Они тој ритуал го немаат тука. Ние или во ресторан, или како сме поканати. Дури унгарците не живеат како ние што живееме. Мене ми фали најмногу тука спонтанно. За да биде малку појасно, какви се гастрономските навики во Унгарија? Како се посетува ресторан, како изгледа тоа, како изгледа ручекот? По што сме различни? Они посветуваат големо внимание, големи гурмани се, огромни. И јадењето им е најважно во животот. Разликата од кај нас е што нивната јадење се состои од главно јадење, но што би го рекле три корс меню. Значи главно јадење, супа, главно јадење и десерт. И како што реков во интервјуто, и во најскапите хотели го имате тоа бизнес меню. Значи они ручаат во еден час. Крај. Тоа е најтешко кога ги дојдеме ние во Скопје, кога што се уште ние не сме го испиле кафето или нешто вака на нога сме каснале, вика дошол еден садот, мајка ми ја виш паника ја фаќа, чекај ме, вика се децата се научени дека во еден час они мора да ручаат. Тоа јас мислам, тоа е многу подобро, ама тоа е да разликува нас какви што сме. Јас сакам што сме такви. Јас тука сум своја на туѓо. И јас така правам. Ако јас готвам, ако ја поставувам маса во еден час и ние ручаме или надвор,
Јас не, јас пијам, еве, се јас го пијам кафето, јас се уште немам доручкувано, а ми дошло да ручам. Значи, без разлика, не дозволив, убавите работи, нормално ги попримив, децата ги воспитувам во тој дух, а јас не се променив. И сум горда на тоа. Нели тие разлики всушност ја прават убавината на светот и сега ова некако повторно ме враќа на рубриката на кафе со Маргарита. Кажи ми кои се места си ги посетила и ги пренесуваш на блогот токму во рубриката на кафе. Таму идам на интересни ресторани во луксузни амбиенти, импозантни. Знаете што? Јас сум еве во Белград. Сега се врати во Белград. Исто во Белград има преубави места. Во Скопје има исто убави места. Мене не ми значи тоа да седнам во ресторан и да јадам. Јас дома поубаво ќе го ставам. Мене ми значи многу амбиентот. Значи, јас уживам, не ми е жал да платам 10 евра едно кафе, ама знам зашто го плаќам тоа. За да уживам во амбиентот. Тука луѓето многу посветуваат внимание на тоа каков е амбиентот, каков е локалот. Често многу го реновираат, значи ги пратат светските трендови. Многу ми се отиде во некој стил кој што мене многу ми се допаѓа, тоа е винтидж. Нешто она класика, нешто старинско со нешто модерно, али во секој случај амбиентот да е пријатен за уживање. Сега пак ви кажам, нема ништо отворено, јас во таа рубрика можам секој втор, секој трет ден да постирам и да ве шетам и со видео. Исто така, имам многу добра другарка во Милано што живее. Не сум се видела повеќе од една година, она исто од Скопје. Ти вика барем патуваш, затоа што мене ми е поблиску и подостапно, јас со кола одам во Скопје, авиони нема. Така да, сите на ваков или онаков начин, а ние најмногу што живееме надвор од Македонија, многу, многу потешко го доживуваме сето ова. Затоа во дома, барем дома, можам да си ја, домата да си ја донесам. Со мирисот, со вкусот, тоа што не можам тука да го купам, со тоа, знаете што исто ме прави многу горда, кога се прават мои рецепти. Тоа мене ми е, ја го доживувам тоа како да ме викнал некој на кафе и сега се седим. Какви се реакциите на твоите читатели, колку често те консултираат? Па они у ствари, јас постирам во една група, јас јавно ќе ја кажам, тоа е Здрава храна, МК верзија на Facebook, каде што почнав наивно, таа група постои од многу одамна, јас интензивно постирам таму 2 години, и многу ми е драго, затоа што самите луѓе почнаа да ме прашуваат, каде ви е блогот, што имате, од каде сте, они сакаат да дознаат, не им беше доволно само рецептот или сликата, него е како што викате вие, ми ја осетија енергијата, сакаат да се доблечат со мене. Мене ми вика, јас не верувам, кога ми вика, луѓето ќе сакаат да пијат кафе со тебе. Ама како се, ама зашто? Затоа што вика, така, сакаат да ти се доближат, сакаат да видат сега Маргарита што направила. Јас секој дневието за себе го правам најинтересно, а после и за децата и по телефон, кога се јавам во Скопје. Јас сум таа што раскажувам. Сакаат дојдам дома и мајка ми вика, ти знаеш да престанеш да кјутиш, да ние кажеме нешто. Затоа што ми фала тука, ми фала ти колешки, комшики и да сретнам некого на улица спонтано, тоа го немам тука. И така да... Маргарита, си размислувала ли може би во некој следно доаѓање во Македонија да организираш некаков настан каде што ќе се сретнеш со љубителите на готвењето? Јас сум размислувала да ви кажам, да направиме ние заеднички еден проект каде што заеднички ќе готвиме. Ке се договориме за кој специјалитет ќе биде тоа, дали јас ќе биде некој унгарски па ќе ги учам, или некој македонски кој што заедно ќе го направиме, така да се дружиме. Мене тоа ми е целта. Да, едно време квалитетно, значи не се да седиме на кафе и да се гледаме, него нешто да се случува и да уживаме. Тоа ми е, мислам, се размислувам, да, ќе оди во тој правец и да ви кажам искрено, се на тајна ќе ви кажам, која што
во кој правец сакам да се развива ова блог. Сакам да патувам, затоа што мојот блог не е само готвење. Значи, јас како што наведов, јас многу има подобри готвачи од мене. Многу, каде што стварно, јас сум воодушевена и во таа храна, во таа група се крена нивото, веќе луѓето посветуваат на внимание, на што постират, на каков начин, и тоа мене ми е драго. Сакам да патувам, поготово кај луѓе, кај наши луѓе македонци кои што живеат надвор во светот. Имам многу пријатели, имам другарка во Њујорк живе. Јас не изе и викам, јас ке дојдам кај тебе, Њујорк го обожавам, пред 2 години бев, ке дојдам кај тебе заедно да готвиме. Сакам одма, дојди, јас сум горда на тебе. Така да, сакам така да биде, блогот готвење, патување, уживање со љубов. Маргарита, тука некаде кон крајот на емисијата, јас уште и ќе те прашам, нели готвењето, храната, кујната на секоја држава е практично еден амбасадор, но како ти го чувствуваш тоа? Еве, ти навистина убаво го опиша, таа комбинација што сакаш да ја направиш, готвење и патување. Која е крајната визија, крајната цел на сето ова, и ако практично ова го доживувам како нешто што не треба да има крај, туку треба да се пренесува од генерација на генерација? Улогата на амбасадорот, дали тоа е дипломат, амбасадор на храна, амбасадор на мода, е огромна. Има голема улога и има голема обврска. Значи, луѓето кои ќе ме запознаат мене, ја доживуваат мојата земја преку мене. Јас ја представувам. Сега со блогот, јас сакам да излезам и ќе биде тоа наскоро во унгарска телевизија. Ова што вас ви го кажувам, јас сакам на унгарците да им го кажам. Јас сакам да им ја, да им ја кажам мојата приказна. Не, многу блогери има за храна, многу рецепти. Денеска се е достапно од кувари, од телевизиски канали. Јас добив покана во Белград, има телевизија за готвење, таму да бидам гости. Значи, таа е телевизија која што го покрива целиот регион. Значи, сакам таму да ја представам унгарската храна или македонската, во Унгарија македонската храна, така и балканската. Така да, сакам луѓето преку мене да ја доживеат мојата Македонија. Да сакаат да отидат таму, со сликите, со тоа што го гледаат, да почувствуваат вкус, мирис, дизајер, што би се рекле, страст, дека сакаме да одиме во Македонија, сакаме да го пробаме, тоа е една убава земја. Значи, ние мораме на ваков или онаков начин. Сите што живееме надвор сме некаков вид амбасадори. Значи, другите луѓе преку нас ја доживуваат нашата земја. Маргарита, јас ти благодарам на разговорот и ти посакувам уште долго време да ја шириш добрата мисла за Македонија ширум светот. Ти благодарам што беше дел од Урбано. Многу ви благодарам што ми бевте гостин дома и покрај овие услови, и се надевам дека и во живо ќе се видим. Јас сум сигурна во тоа. Ти благодарам уште еднаш. Минато неделната анкета беше посветена на најактуелното прашање во овој период – вакцинацијата. Еве ги резултатите. На прашањето дали планирате да се вакцинирате против COVID, 63,16% одговориле потврдно, додека 36,84% одговориле дека не планираат да се вакцинираат против COVID. А сега е време за новата анкета. Во емисијата посветена на кулинарството ве прашуваме: колку често македонската традиционална храна е застапена на вашата трпеза? Вие го гледавте Урбано на телевизија Тера. Останете со нашата програма.